нам секогаш тема која не го задржува вниманието поради тоа што зборува за вработување и зборува за одреден стандард кој компаниите го пренесуваат овде. Владата на Република Македонија во изминативе години комплетно се посвети токму на ова прашање, за да веројатно и во ваква политичка криза која владее во државата и денес да имаме заинтересирани инвеститори кои избираат токму Македонија. Ова всушност е и нашата тема на разговор благодарение на мојот соговорник во студиото, господин Слободан Тодоровски, советник за странски инвестиции во кабинетот на претседателот на Влада на Република Македонија. Претседател, добар ден и благодарам на одговорот на нашата покана, ете да зборуваме денес на оваа тема во канал Плус телевизија. Добар ден и благодарам на вашата покана. И ќе започнем со најсвежите информации од терен. Адиент во Штип или поранешен Johnson Controls инвестираше како странска инвестиција која што ете до ден денес функционира во одлични услови и задоволни вработени. Меѓутоа, во месец јуни треба да биде отворена и ваква фабрика во Струмица, фабрика која што произведува која што се бави со ваква дејност имаме и во Тетово. Што значи за странските инвеститори кои што веќе еднаш инвестирале во Македонија да го продолжат ваквото искуство, ете, првично во Штип, потоа во Струмица и во одредени други региони? Тоа покажува дека странските инвеститори кои веќе работат во Република Македонија, дека се задоволни со деловната клима и исто така со условите кои се вршат за подобрување, за започнување и на водење на бизнис. Така, на пример, можеме да кажеме да странските компании кои веќе работат во Република Македонија веќе, значи, имат донесено одлуки и меѓу тие компании можеме да кажеме дека се британската компанија Johnson Matthey, белгиската компанија Vanhul, италијанската компанија Tecnohose, американската компанија Amphenol и во последен случај што го кажувате, значи, Adient Seatings. Тоа се покажува дека менеджментот на овие компании пред се задоволни со условите за водење на бизнис во Република Македонија. Во конкретниот случај за Adient Seating, тоа е, значи, првата фабрика беше во 2006 година во технолошко индустријска развојна зона Бунарџик, Скопје. Втората фабрика е, значи, реализирана овде во Штип, во ТИРС Штип. И третата фабрика, значи, нивен најнов проект, значи, во Струмица, во ТИРС Струмица, ќе почне со работа веќе во јуни оваа година. Треба да се напомене дека покрај условите за водење на бизнис во Република Македонија, исто така Република Македонија е представена во реномираните извештаи на Светската банка Doing Business Report, каде точно се укажува за сите, значи, подобрувања што се направени во ова поле, исто така и во други извештаи како што е IBM и сите други реномирани извештаи кои се занимаваат, значи, со економија. Покрај тоа треба да се земе во предвид да Република Македонија има стабилна монетарна и макроекономска политика, понатаму има ниски оперативни трошоци за водење на бизнис, пред се поради одлична производна локација на Република Македонија во однос на западните пазари. Странските инвеститори кои работат во Македонија исто така се задоволни, значи, од квалификациите на работната сила, посебно од нивната мотивираност, вештини, способности за IT, јазични способности, како и нивно познавање на европскиот пазар и култура. Исто така би сакал да напоменам дека во предходните години Република Македонија има имплементирано повеќе административни и регулаторни реформи. Најпознат проект беше регулаторна гилјотина, кој беше спроведен со Стопанската комора и со 300 приватни компании во Република Македонија. При тоа се укинати илјадници, значи, бирократски процедури, што значи дека денес се создадени поволни услови за започнување и за водење на бизнис во Република Македонија. Ако ми дозволите само да кажам накратко, од анализите што ги правиме, од компаниите кои се присутни во Република Македонија, 85% изјавуваат дека се задоволни со моменталната деловна клима, како и подобрувањата кои се прават во оваа област. Веќе, значи, 50% од овие компании ги имат зголемено инвестициите,
а 80% од овие компании планират, значи, да ги прошират своите работни капацитети. Но истокот може да се пофали со странски инвестиции, ете имаме првично, што можем да напоменам, околу 4 на истокот кои што функционираат, ете во одлични услови, така е во Кочан и Ампенол, така ете, ја споменавме Штипската инвестиција. Ајде да зборуваме за истокот како поволно подрачје за вакви странски инвестиции. Во однос на источниот регион, можеме да кажеме дека повеќе крупни американски и германски компании од областта на автомобилската и градежна индустрија се веќе присутни овде. Би сакал да започнеме со градот Штип, односно во технолошко-индустријска развојна зона веќе работи фабриката Adia Seating. Тоа е фабрика, како што знаеме, за производство на навлаки за автомобилска индустрија, за главните произведувачи на автомобили во Европа. Моментално вработуваат околу 1830 лица и исто така, нивната инвестиција изнесува околу 20 милиони евра. Со нивната втора инвестиција, која е во технолошко-индустријска развојна зона Струмица, исто така се планира бројката на вработени да биде околу 1500 вработени. Моментално се 750 вработени лица кои работат во Браунфилд објект, значи производна хала во Струмица, што значи дека во овие компании некаде, значи во Adia Seating, во Штип и во Струмица веќе работат околу 2500, значи вработени лица. Втора компанија која е значена и која исто така во тир Штип, тоа е значи Technical Textile. Тоа е компанијата која се занимава со производство на фибергласт мрежа за потребите на градежна индустрија. Моментално вработува 130 лица со планови за вработување на некаде околу 1000 лица и инвестицијата изнесува околу 15 милиони евра. Третата компанија во зоната Штип, тоа е компанијата, значи италијанска компанија Кондево. Таа фабрика е завршена, веќе е изградена, планирано е во првите 3 години да се вработат 160 лица и во наредните 2 години таа бројка да се зголеми на 280 лица, а проектираната инвестиција е некаде околу 40 милиони евра. Кога сме кај Штип, би сакал исто да споменам за фабриката Семак Фешн. Всушност, таа е скоро 20 години веќе присутна овде во Штип и од неодамна, значи, го има изградено својот нов производен, значи, капацитет во индустријска зона, значи, на Штип. Инвестиција вредна околу 3 милиона евра и која обезбедува доволен број на дополнителни вработувања. Кога сме кај Кочани, би кажале за Амфенол, за американската компанија, која произведува конектори за автомобилска и авиоиндустрија, како и за телекомуникации. Моментално вработува околу 300 лица. Во завршна фаза е изградба на фабрика и на третиот и на четвртиот производствен погон. Таму се предвидува бројката на вработени да се зголеми до 2500 вработени и некаде инвестицијата е во износ од 30 милиони евра. Покрај Амфенол за Кочани можеме да ги споменеме, значи, холандската компанија Antura, која се занимава, која има исто изградено нов производствен објект во инвестицијата е некаде околу 6 милиони евра и моментално работат околу 280 лица, инаку се работи за капацитет за одгледување на цвеќе. На други, значи растителни билки. И понатаму исто така е скорашна турска инвестиција од Levido Agro, кои произведува, значи, за производство на ориз. Тие некаде треба да вработат околу 100 лица и се работи за инвестиција околу 4 милиона. И на крај би ја кажал за најновата инвестиција во Пробиштип. Се работи за Crownfield Foundry, за руска инвестиција, за всушност во овој момент градат фабрика еколошка леарница за леарски производи, значи помали од 50 килограми, наменети за руски и за европски пазар. Инаку таа инвестиција предвидува околу 280 вработувања и е во вредност од 15 милиони евра. И што е најважно, веќе менеджментот на фабриката разгледува можности, значи да се закупи соседната парцела и да се дуплицират производните капацитети. Како ги насочувате потенцијалните инвеститори во која технолошко-индустријска развојна зона да инвестираат? Благодарам на прашањето. Значи,
Има повеќе можности како странски инвеститор да одбере во која зона да инвестира. Тие можат да започнат со своја работа во технолошки индустријска развојна зона, кои се исклучиво креирани за граундфилд проекти, односно за компании кои се извозно ориентирани и кои имат висока технологија. И за тие компании кои работат во технолошко индустријски развојни зони, насила се посебни одредби, значи даночни и царински поволности согласно законот за ТИРС. Исто така, странските инвеститори можат да работат во некоја од општините во индустријска зона при општините и би сакал во таа смисла да нагласам дека за потреба на инвеститорите ставени се на располагање преку 200 производни хали од порадничните фабрики, кои се одлична основа, да кажеме, за странските инвеститори со одредени, значи, адаптирања да можат побрзо да започнат со производство и на обука на персоналот од една страна, а од друга страна да започнат, да кажеме, со градежни активности за изградба на нова хала, дали ќе биде во индустријска зона или во технолошко индустријска развојна зона. Во Република Македонија има 15 технолошки индустријски развојни зони. Тие се дисперзирани на цела територија на Република Македонија и заедно со индустријските зони при општините обезбедуваат рамномерен економски раст, бидејќи во пред 6-7 години имавме случај дека сите компании беа концентрирани околу Скопје, да кажеме, и во ТИРС Скопје Бунарджик. Меѓутоа, сега со распоредување со дисперзирање на овие технолошки индустријски развојни зони и со индустријски зони се обезбедува, значи, поголем економски раст, рамномерен економски раст, поголемо вработување. Меѓутоа, мора да се има во предвид, тие, за да може да се формират, треба да има достапна и квалификувана работна сила за одредени специфични дејности. Како што спомнавме пред малку, дали е тоа автомобилска, дали е тоа, значи, градежна, дали е текстилна, значи, мора да се има достапен кадар, односно персонал за таа работа. Ете, зборуваме и напоменавме конкретно дека странските инвестиции значат директни вработувања. Меѓутоа, останатите бенефити кои што при странска инвестиција се од големо значење за државата, но и за регионот, овде се исто така и од клучно значење, да ги напоменеме сите тие бенефити. Па секако, значи, прво треба да напоменеме дека во последниве 10 години вкупните инвестиции ја достигнува вредност од околу 2,6 милиарди евра во Република Македонија. И исто така, тие придонесуваат кон поголем економски раст, понатаму обезбедуваат директни вработувања, во соработка со домашни компании обезбедуваат индиректни вработувања, исто така обезбедуваат пренос на нови технологии и вештини, трансфер на знаења, се зголемува извозот и исто така се зголемува диверзификација на извозот на производи со поголема додадена вредност. Понатамо се развива поквалификувана работна сила, се развива инфраструктура и, што е најважно, исто така се користат домашни капацитети, како, например, браунфилд објекти, кои не би можеле да се активират, бидејќи поради недостаток на домашен капитал, доколку, значи, не е странски капитал и кои би ги рестартирал тие капацитети. Во однос на инфраструктурата можеме да кажеме за Штипскиот регион, дека за сите овие инвестиции што ги кажавме, потребна и добра инфраструктура. Во таа насока е во финална фаза изградба на автопатот Скопје, Биладиновци, Штип. И исто така, оваа година ќе започнат да се градат два експресни патишта, значи од Штип према Кочани и Радовиш. Околу странските директни инвестиции треба да кажем исто така дека процентот на или стапката на невработеност во 2006 година беше многу висока, изнесуваше преку 38%, а денес е веќе намалена на 23%, односно креирани се 170.000 работни места. Во однос на странски директни инвестиции можеме да кажеме дека во последните години се имплементирани преку 50 гринфилд и браунфилд проекти и тие моментално обезбедуваат 20.000 работни места,
А со имплементирање на нивните планови за неколку години таа бројка ќе ја достигне некаде околу 35.000. Во однос на извозот, исто така можеме да кажеме, за овие 10 години е двојно зголемен, така да во извозот во 2016 година изнесуваше некаде околу 4,3 милијарди евра. Посебно извозот од технолошки развојни зони е скоро 30% од вкупниот извоз. И оно што е битно, дека извозот на производи од технолошко-индустријски развојни зони и од индустријски зони, дека се извезуваат производи со поголема додадена вредност. Така да имаме денес пример дека се извезуваат автобуси, например од белгиската компанија Vanhul, понатаму се извезуваат катализатори, се извезуваат сигурносни појаси, седишта и други работи. Во однос на соработка со домашните компании, исто така имат бенефит, посебно доколку таа компанија има способности, специфичности да направи, значи, одредена дејност на репроматеријал или на суровина. Би ја спомнале, за пример, штипската компанија Актива Аутомотив. Например, споменавме дека белгиската компанија за производство на автобуси ги проширува капацитетите. Од годишно производство на 500 автобуси, сега, значи, нивните се планови да ја произведуваат од 1000 до 1200 автобуси. Од таа причина, Аутомотив, односно Актива Аутомотив, бидејќи произведуваше шаси за овие автомотив, исто така, веќе има изградено дополнително капацитет во индустријска зона Штип, тој е некаде инвестиција дополнително од 6 милиони евра и дополнителни 120 до 140 вработувања. И секако, кога зборуваме за домашни компании, треба да се има во предвид дека секоја нова инвестиција носи индиректни вработувања. Например, се работи за правна помош, значи ангажирање на адвокати, на консултанти, преведувачи, изработка на проектна документација, понатаму ангажирање на градежна фирма за одреден објект, осигурување на имоти и лица, катеринг, спомнавме дека само во Adien City има 1830 работници, тоа се значи 1830 дневни, да кажеме, оброци за вработените, можеме да кажеме за логистички транспортни услуги, така да сигурно да директните странски инвестиции носат бенефит и за домашните компании и за економскиот развој на државата. Потврди дека Македонија е место каде што навистина вреди да се инвестира, добивме од реномираните извишти како што е на Doing Business. Меѓутоа и Heritage ја рангираше Македонија како економски слободна држава, што ете имаше влијание врз инвеститорите, па гледаме дека и во период на политичка криза се уште се одвиваат оние инвестиции. Како тоа помогна од ваша страна и директно во вашите односи со инвеститорите? Сигурно е да инвеститорите пред да дојдат во Република Македонија и пред да се одлучат, сигурно они ги следат сите релевантни извештаи од познати светски институции, како што се Светската банка преку Doing Business Reportот. Тука е важно дека Doing Business Reportот ја рангира Република Македонија на високо забележително 10-то место во светот, односно помеѓу 190 економии, односно на 5-то место во светот веднаш по скандинавските земји и Обединетото кралство, односно на прво место во југоисточна Европа, и со тоа, значи, Македонија се става на мапата на инвеститорите. Понатаму е важно да се каже дека овие извештаи се многу важна компаративна анализа за странските инвеститори, бидејќи укажуваат какви се условите за водење на бизнис во Македонија и во однос на земјите каде тие имат производствени капацитети. И најважно е да тие услови за водење на бизнис бидат на слично ниво или да бидат исти, да кажеме, во земјите каде веќе тие компании оперираат. Понатаму, тие извештаи укажуваат дека не само што сме атрактивни за работа и за водење на бизнис, туку дека банкарскиот и финансиски систем е стабилен од една страна, а од друга страна постојат домашни компании и добавувачи кои согласно стандардите можат, значи, да си ги исполнат своите обврски. Исто така, тоа е, да кажеме, и добра основа за нашите компании кои се извозно ориентирани, за да можат подобро да се позиционира, значи, на пазарите и им се отварат врати. Покрај овој извештај на Doing Business Report,
Можеме да кажеме и дека реномираната институција кој што е американска институција IBM веќе две години рангира Република Македонија како на прво место согласно на број на креирани на работни места по глава на жител и во однос на директни странски инвестиции. Односно, дека во текот на 2015 година вработени се некаде околу 6000 лица во однос на 1 милион жители. Тоа е доказ дека сите, да кажеме, владени политики и мерки во однос на привлекување на странски инвестиции дадоа резултати. И доколку повнимателно се погледне извештајот, ќе видиме дека помеѓу 20 први места во тие извештаи ќе се види дека постои јака конкуренција, дека и други држави од регионот, како се Бугарија и Србија, се борат за да привлечат странски инвестиции. Тука се земјите од Централна и Источна Европа, како што се Унгарија, Словачка, Литванија, Естонија, има земји од Централна Америка и во поново време се тоа се земјите од заливот, како што се Саудиска Арабија, Обединените Емирати или Бахрејн. Во однос на бројот на ново отворени работни места, согласно IBM извештајот, најброј работни места се отворени во автомобилската индустрија и електроника во Република Македонија. И овде сакам да зборуваме за бенефитите кои што ги имаат инвеститорите за да инвестираат во Македонија и оние кои што ги имаат домашните компании. Постои ли овде разлика со што се соочуваат домашните компании, ете да речеме, со некои бенефити помалку за разлика од странските инвеститори? Би сакал да кажам дека сите компании кои се регистрирани во Република Македонија се регистрирани како македонски или домашни правни субјекти. Во однос на потекло на капитал може да бидат домашни или странски компании. Тие што се со странски капитал ги кажуваме некако странски компании. Меѓутоа, мора да кажеме дека законот за технолошки индустријски развојни зони за кои важат одредени поволности даночни и царински важи за сите компании. Тоа го докажува и случајот на двете македонски компании Тетеплас и Хајтек, кои во текот на минатата година склучија договор за работа во технолошки индустријска развојна зона Бунарџик. Во оваа прилика би сакал да кажам, доколку македонска компанија сака да работи во технолошка индустријска развојна зона и за да ги оствари тие поволности, треба да имат издржливи бизнис планови. Нивното производство треба да биде слично или различно од преходното производство, треба да бидат извозно ориентирани и исто така да ги, значи, и да изградат нов капацитет како што го прават и другите компании, односно Greenfield во технолошко индустријска развојна зона. И во оваа прилика јас би апелирал до домашните компании, значи, да ги искористат овие услови и да аплицираат за работа во технолошки индустријска развојна зона и да може да ги искористат сите тие поволности кои важат согласно законот. И на крај би сакала да завршам со оно што значи политичка криза и вашите преговори. Како се одвиваат преговорите со инвеститорите во вакви услови? Би сакал да кажам и во услови на политичка криза, дека тимот за странски инвестиции работи динамично, перманентно и континуирано со цел да се привлечат нови инвестиции во Република Македонија. Мора да кажеме дека сепак политичката криза има, да кажеме, свое делување. Пред се гледаме дека кај странските инвеститори постои на одреден начин двоумење или размислување дали да почекат и дали веднаш да инвестират. Меѓутоа, поради кризата, сакат да добијат повеќе информации. Доколку порано сме разговарале околу повеќе детали, да кажем на кое место да инвестират, што треба општината да им помогне околу достапноста на работна сила, повеќе се постават политички прашања. Дали ќе се формира влада, дали ќе имаме повторно избори, дали нешто ќе се промени доколку се менува влада во однос на сегашните инвеститори кои се овде. Меѓутоа, најважно е до сега не сме имале, да кажеме, некој случај да некој инвеститор кажал дека нема да инвестира во Македонија. Меѓутоа, опасноста или ризикот постои бидејќи може да инвестират во некои од земјите кои претходно ги спомнав, кои имат слични услови за инвестирање, како што е Република Македонија, меѓутоа имат поголем степен на политичка стабилност.
И овде не се само странските компании, овде може да кажеме дека исто тешкотиите се и за домашни компании кои работат во услови на домашни политики и во услови, значи, на домашно деловно обкружување. И за нив може посебно да представува проблем на имплементирање на плановите за иновации, за нови производи, за вработување и за обуки. Политичката криза секако ќе се одразува и на јавната потрошувачка, што е поголем периодот и што е појак интензитет на кризата, тогаш и граѓаните, значи, се двоумат дали некој работи веднаш да ги купуваат или да чекат некои подобри времења, и сигурно тоа делува на проектиран раст на производството и на економскиот раст. Од друга страна, можеме да кажеме, покрај политичката криза во Република Македонија има и други одредени фактори, како што се моменталната состојба во Европска Унија, пред се со излагувањето на Велика Британија, понатамо финансиска криза во Република Грција, можеме да кажеме за бегалската криза исто така сериозна закана, и со оглед дека во Република Македонија не се делуваат и мултинационални групации, сепак сите тие параметри се важни кога се носат одлуки за инвестирање во Република Македонија. За среќа па имам и за сега доволно странски инвестиции кои што може да споделат искуства од задоволството при инвестирањето и соработката ете со институциите. Јас овде ви се заблагодарувам за вашето гостување во канал Плус Телевизија. Се надевам дека наскоро ќе имаме многу нови инвестиции, ајде да речеме и за исток. Па ќе имаме можност да зборуваме конкретно за бенефитите кои што ќе ги придобијат и регионите од самите вакви инвестиции. Ви благодарам уште еднаш на поканата, ќе ми биде задоволство. Вие, драги гледачи, останете и понатаму со канал Плус Телевизија.